Наместо до сегашните 5000, на есен владата ќе дозволи увоз на 10000 работници од странство, изјави денеска подпредседателот на владата за економски прашања Фатмир Битичи. Сериозно размислуваме, веќе мислам дека во септември ќе донесеме одлука за зголемување на квотите, затоа што таа е квота дефинирана според одлука на влада на 5000, да ја зголемиме првично квотата и веќе административните бариери да ги намалиме за да биде полесна. Па, ние сме во разговори со коморите. Ја мислам дека нема да биде штета дури и двојна да се зголеми, но се уште немаме дефинирано точно. Владата ќе остане на одлуката трите закони со европско знаменце, меѓу кои така наречениот закон за солидарен данок, да ја поминат собраниската процедура и нема да подлегнат на притисоците од Сојузот на стопански комори. Мислам дека законот за солидарност е вистина потреба во населението. Тие пари нема да одат за никакви други активности, него за да помогнат се уште на тие кои што највише име потреба. Затоа сметаме дека со законот за данокот за солидарност ние само овозможуваме да вратиме нешто назад на тие кои што највише има потребно во овој момент. Сите други чекориш кои што Стопанската комора може да ги преземе се секако легитимни, а после институциите, соодветно институцијата председател на државата, институцијата Уставен суд и така натаму, соодветно ако на вистина смета дека е моментот да постапат како што они вчера укажа, може да го направи. Во однос на пелетите, Битичи остана на првичниот став на владата од ДДВ од 18%, но не ја исклучи можноста споменуваните 5 да останат во игра. Ние сме отворени како влада да даваме позитивно мислење и за 5% без разлика од кого доаја, дури ако има подобар предлог од одредени пратеници, зошто да не и тоа го направиме, затоа што докажавме дека во ек на кризи не сакаме да изостане ниту еден наш граѓанин позади, да се помогне секаде кај што е потребно за да помогне се почувствува влијанието на кризите.